Па јас ќе си земам за право да си го уклучам мојот микрофон и да почнам да зборувам и да се обратам. Поведението не само на пратениците, туку генерално на функционерите, прераснува во општествен урнек кој на граѓаните веќе толку им е одмилен, што отворено му се спротивставуваат. Самоволието и приграбувањето веќе не се трпи. Узурпатор. Мене на 83-4 години узурпатор, да е сега тука со басумот. Ќе ја пернем еднаш убаво, па да види кој е узурпатор, ја или она. Проблем. Љубезни, бидете Нема проблем, и вие бидете љубезна. Љубезни, ве молам. Учтивоста и пристојноста се категории кои се предмет најмногу на домашно воспитување. Но таа понекогаш и не зависи само од нив, туку свое влијание има и традицијата, која во одредени случаи, за среќа, има сѐ помало влијание врз поколенијата. Gjenerata jonë ka pat ma tepër dashni ke gratë. Për te i kemi rreh ma herë, ama ne dashni i kemi pat. Ве замолувам по стоти пат, ве молам, исклучете го микрофонот. Љубовта никогаш не се изразува со таков тип на однесување, па дури и омразата. Најлесен начин да се искаже е низ вербализација, при која дури и без формално образование се дава конзилијарно мислење за нечие здравје. Дали Џо Бајден не ти личи за човек за психијатрија? Не, те прашам. За ортопед, поише. Мене, ортопед е лесна болест, психијатрија. Исклучете го телефонот. Откако ќе, откако ќе. Кога не станува збор за заболување, туку за мисинтерпретација на сопствениот изглед, евидентно е дека еден од поранешните учесници во македонската игра на престоли станал мистичен лик и прешол на страната на белите шетачи, штом дефинира чудна боја за својот орган за вид. Кога мене банка ме затворија на мои бели очи, буквално. Би отишле во затвор? Дал мене ќе ме затвореле? Молам? Би отишле во затвор? Зошто да не? Па затворот е за луѓе. Никакви предавања, јас ве замолувам да ми дозволите да се обратам процедурално. Јас ве замолувам. Сѐ е за луѓе, па дури и грешка која во наплив на емоции може да се поткрадне. Не се сите исти. Тоа е факт. Токму во различноста и лежи убавината. И сега кога имам вакви колоритни и пребогати со искуство. Црно-бели свет. Ја, извини, не сум колоритен, ја немам елементи. Ја реков црно-бели свет, таман, да не си колоритен. Алек, не беше ова намерно. Не, не, ја колоритен не сум. Не беше ова намерно, сам. Не беше ова намерно. Да ми наметнуваш бои. Пигмент нема. Ве замолувам, ве замолувам да исклучите микрофонот. И на крајот, по цели 20 минути несносливо тормозење. Заради тоа што не постојат услови да продолжиме со работа по седницата, овдека ја прекинувам работата со седницата. Услови секогаш може да се создадат, ама за тоа е потребна волја, а не инат, платен од џебот на граѓаните.